Добар ден, почитувани ученици. Јас сум наставник Лидија Шунда-Шокларовска од Основно училиште Свети Климент Охридски, Битола. Денес сакам да ја обработиме наставната содржина користење на аритметички закони при собирање и одземање. За вас добро позната, бидејќи во ланската година, 6-то оделение, дел од оваа наставна содржина ја изучивте. Цели на овој час се: ученикот треба да користи аритметички закони и инверзни операции за да се поедностават пресметувањата со цели броеви и со децимални броеви. Да собира и одзема цели броеви и децимални броеви, вклучувајќи децимални броеви со различен број на децимални места. При тоа, ефективно да дискутира и разговара за добиените наоди, усно и во писмена форма, односно да има добра комуникација. Својства на децималните броеви. Ланската година ги работевте, ги решававте задачите и ги користевте својствата на децималните броеви. Еве гледате една бројна права, која што е поделена бројот 7 до бројот 8. Децимални делови. Поделоци 0,1, 2, 0,3, 0,4 и така натаму. Децималниот број не се менува ако од десната страна му се допишат колку било нули. 0,3, 0,30, 0,300. Можеме да допишуваме нули онолку колку што има потреба при решавање на дадена задача. Секој природен број може да се запише како децимален број, така што тој се одделува со запирка и се допишуваат нули како децимали. Во случајот 5 е еднакво на 5,0, еднакво на 5,00, еднакво на 5,000 и така натаму. Допишуваме толку нули колку што има потреба при решавање на дадената задача. Децималниот број кој оддесно има нули не се менува ако тие се изостават. Значи, слободно можат да се изостават нулите кои што се десно во децималниот број, како во случајот 432,32.000 може да се запише како 432,32. Како собираме децимални броеви? Еве пред вас овде ќе имате една табела каде што е даден еден децимален број 3015,27 во кој што имаме цел дел, тоа е 3015 и децимален дел 27. Целиот дел исто го третираме како природен број каде што имаме единици, десетки, стотки, единици илјади и така натаму, а после децималната запирка тоа се делови од едно цело каде што имаме десетинки, стотинки, илјадинки и така натаму. Собирањето на децималните броеви се изведува според истите правила кои важат и за собирањето на природните броеви. Собирањето на децималните броеви најлесно се изведува ако собироците се еден по друг. Тоа го знаете и за природните броеви. Најдобро е да се постават броевите вертикално еден по друг, каде што мора да се запази позицијата на секоја цифра во бројот, единици под единици, десетки под десетки, стотки по стотки и така натаму. Децималната запирка на собироците и збирот треба да биде една под друга. Цифрите што сте на иста позиција треба да бидат една под друга, тоа што претходно го кажа. Комутативно и асоцијативно својство за собирање. Го споменавте ланската година и можеме слободно да го повториме и тоа да го кажеме преку примери. Но претходно би сакала кратко да повториме за множество на природни броеви. Кој беше множество на природни броеви? N, множеството на природни броеви, се обележува со буквата N, ги сочинува кои цифри? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и така натаму. Ова множество е бесконечно множество. Проширено множество на природни броеви ги вклучува сите природни броеви, но и бројот 0. За кои три броеви А, Б и С, кои што припаѓаат во проширеното множество на природните броеви, важат комутативно својство на собирање. Кое беше комутативно својство на собирање? А плюс Б е еднакво на Б плюс А, а тоа што ни кажува? Дека збирот нема да се промени ако собироците си ги променат своите места.
имате пример кој што точноста на ова бројно равенство можете да ја определите со решавање во вашите тетрадки. Асоцијативно својство на собирање. А плюс Б, ставени во заграда, плюс С, еднакво на А плюс Б плюс С во заграда. А тоа кажува дека собироците, овдека дадени во случајот А, Б и С, се различно групирани. Прво, сигурно дека ќе одиме редослед на операции, ќе го почитуваме она што е во заградата, да го решиме прво, па потоа да ги додаваме другите броеви. Примерот, кој што го имате 3,4 плюс 12,9 во заграда, плюс 4,2, а од другата страна во десно се 3,4 плюс 12,9 плюс 4,2 се селектирани во заграда. Обидете се да ја решите во вашите тетрадки, ќе добиете точно бројно равенство. И трето, А плюс 0 е еднакво на 0 плюс А, исто комутативното својство применето, и пак е А. А што значи тоа? Дека секој број собран со бројот 0 е самиот тој број. Имате пример, проверете го тоа пак во вашите училишни тетрадки. Дадени се 5 задачи, каде што имате по 2, 3 или 4 собироци. Приметнете го она кое што претходно го кажавме, запирка под запирка, позицијата на цифрите во бројот, ве молам, внимавајте, поставете ја правилно и решете ги задачите. Ако имате дилема за некоја задача, можете слободно да ја проверите со решението кое што јас ви го нудам, решение на задача 1 под А, Б, В, Г и Д, каде што го почитувам сето она. Ги ставам броевите запирка под запирка, позицијата на бројот, на целиот дел од бројот, единици под единици, десетки по десетки, стотки по стотки, десетинки по десетинки, стотинки по стотинки, илјадинки по илјадинки и така натаму. При тоа, ако го користите се това, нема да има грешка во задачата. Задача 2 е текстуална задача, која што обично се проблем задачи овие во математиката, каде што се читаат полека, се пишуваат, полека се поставуваат и се формира броен израз која што на крај ќе даде решение на самата задача. Најди го збирот на 3 броја, ако првиот број е 257,4, вториот број е за 45,9 поголем од првиот, а третиот е за 12,05 поголем од вториот. Ве молам, решете ја самостојно во вашите тетрадки, а од кога ќе ја решите и добиете одговор, ве молам проверете ја дали е точна задачата. Првиот број 257,4, вториот број, значи втората реченица од задачата, на 257,4 се додава 45,9, добиваме втор број 303,3, а знаете дека не може да добиеме трет број ако не го знаеме вториот. На 303,3 додаваме 12,05 кое што е дадено во задачата и добиваме 315,35, а тоа ни кажува, всушност ни ги дава сите три броеви. А како ќе го најдеме збирот кога ќе ги собериме броевите, но ве молам, додека не го научиме добро начинот на собирање на децималните броеви, поставувајте ги вертикално, запирка по запирка и почитувајте позицијата на секоја цифра во децималниот број. Како одземаме децимални броеви? Многу слично како што собираме, така што броевите ги поставуваме по истите правила на собирањето, но наместо операција собирање, сега имаме операција одземање. Би ја прокоментирала само задача под А, 4,32 минус 0,51, 2 минус 1, 1, пишуваме во разлика, 3 минус 5, обично велиме не може, затоа позаимуваме од целиот број, една единица, тоа е десетинка, 13 минус 5 е 8, кога позаимивме една единица ни остана од 4 3 единици, 3,81. На сличен начин, скоро идентичен, се решаваат и другите два понудени примери, кои што се во случајот решени, но ве молам, тоа можете да го направите на лист хартија или во вашата училишна тетрадка, да си ги решите па да го проверите вашето решение. Задача 4,
пак текстуална, но кратка задача. Разликата на броевите 87,65 и 38,78 зголемија за 5,6. Сигурно дека од оваа задача произлегува еден добар броен израз. Еве го решението, кој што прво ставаме во заграда, она што треба да го одземеме, разликата на броевите, па да го додадеме или да го зголемиме за 5,6. Со решавање добиваме резултат 54,47. Тоа можете исто да го проверите самостојно, да го решавате, а да ја проверите решението на вашата задача преку понуденото мое решение. Комутативно, асоцијативно и дистрибутивно својство, едно кратко повторување од ланската година, но за множење. Комутативно својство на множење. А по Б еднакво на Б по А. Многу слично како кај собирањето, но сега имам операција множење. Множителите си ги менуваат своите места, а производот останува ист. Еве ви го примерот, кој што вие на лист хартија или во вашите училишни тетрадки можете тоа да го проверите. Асоцијативно својство на множење. Значи сега што правиме? Различно ги групираме множителите. Еве преку примерот тоа можете да го проверите пак во вашата училишна тетрадка и да видите дали имате точно бројно равенство. Трето, дистрибутивно својство на множењето во однос на собирањето. Во заграда имаме операција на собирање, два собироци, а надвор од заградата имаме множител, кој што велиме дека е заеднички множител и за А и за Б. Значи тоа е еднакво на А по С плюс Б по С. А тоа значи дека секој член во заградата се множи со заедничкиот множител кој што може да биде пред или после заградата. Понудениот пример може да го решите на два начини. Левата страна од бројниот израз може да ја решавате со почитување на операцијата во заградата. Прво операцијата во заградата, соберете ги двата броеви, па помножете со 5,2. А од левата страна на бројното равенство, помножете ги прво 3,48 по 5,2 и 1,01 по 5,2, па потоа соберете ги. Исто како кај собирањето, овде кај множењето ќе кажам дека имаме пак неутрален елемент, тоа е бројот 1, А по 1 е еднакво на 1 по А или тоа просто кажано дека секој број помножен со бројот 1 е самиот тој број. Еве овде имате примери за множење и делење на децимални броеви, кои што ланската година ги множевте и делевте, по да, знаете како, исто се множат децималните броеви како природните броеви, но на крај гледаме дека во двата броеви 2,8 и во 1,5 имаме две децимални места. А децимални места се броеви после децималната запирка. Во првиот број 1, во вториот број уште 2. И на крај 4,20 добиваме производ. Имаме 420 е производот, две децимални места, нулата, двојката, 4,2 и слободно, според својствата на децималните броеви, можеме нулата да изоставиме. Под Б, можете тоа да го проверите во вашите тетрадки. Под В, зошто е напишано 3,6 делено на 4 е 0,9 или 36 делено со 40 е пак 0,9. Имаме едно децимално место, множиме со декадна единица или десетична единица која што има една нула. Тој е бројот 10. 3,6 по 10 е 36, 4 по 10 е 40. Поделено 36 делено со 40, 0,9. На сличен начин дадено е и во задача Г. Поставено е со множење на едно децимално место, 3,5 да не е вториот број кој што дели децимален, со 10, 54,6 делено со 35 или тоа е 1,56. Избор задачи имате за решавање, применувајќи ги и својствата и правилата кои што ги кажавме на децималните броеви, имате собирање на децимални броеви, поставување во загради со почитување на редослед на операции, делење, множење, собирање, одземање, имате и текстуални задачи кои што ги решавате во вашата домашна или училишна тетрадка. Ви посакувам секое
dobro.